Од своето основање па се до денес, нашата библиотека помина низ многу пребрежја, низ многу предизвици и промени, останувајќи секогаш несигурното засолниште на книгата и знаењето во нашиот град. Од скромни полици со книги на почетоците, до богатиот и разнолик фонд што го имаме денес. Таа израсна стотина генерации читатели и создаде култура на читање што продолжува да живее и да се развива секој ден. Денес, на овој значаен јубилеј, библиотеката ги отвора вратите кон една нова епоха. Современа дигитализација, онлајн платформи што ја доближуваат книгата до човекот повеќе од кога и да било. Библиотеката е во центар на идеи и креации. Нашата историја е славна, но нашата визија е уште похрабра, затоа што книгата не е само сеќавање на минатото, туку водич кон иднината. Оваа академска вечер е доказ дека библиотеката Кочо Рацин не е само институција со книги, туку седиште на знаењето, каде што зборот живее, буди емоции и гради невидливи мостови помеѓу генерациите. Ви посакуваме добре дојде и ви благодариме што ја споделувате оваа радосна вечер заедно со нас. Ви благодарам.